Советот при општина Куманово едногласно ја изгласа одлуката градот да добие младински центар. Младите ќе можат заеднички да креираат проекти. Советниците од различните партии се согласија дека одлуката треба да се донесе во интерес на младите, без разлика што е предизборен период. Ние како совет од подамна ја отпочнавме процедурата за формирање на младински органи и тела, кои што ќе работат во интерес на подобрување на животот на младите во Куманово. Со денешнава одлука, со носење на одлука за формирање на младински центар во Куманово, формираме центар со кој што ќе раководат младинските организации од нашиот град со заедничка цел, без разлика на политичка, верска или било која друга поделба, сите заеднички ќе работат во духот на мултиетничноста и во духот на подобар и побогат живот на младите во нашиот град. Центарот треба да биде место каде ќе се подготвуваат и спроведуваат програми кои ќе ја подобруваат благосостојбата на младите, развојот на личниот, социјалниот и професионалниот живот. Денеска е усвоен Младинскиот совет, значи едногласно со поддршка на сите советници, без разлика на која политичка опција припаѓаме, и горда сум што сум дел од овој совет, што донесовме една таква организација во која што младите од град Куманово, без разлика на верска, политичка и етничка припадност, ќе бидат заедно, ќе творат и ќе градат за поубаво општество во општина Куманово. Согласно одлуката, со центарот треба да раководи избрана и регистрирана младинска организација со над 5-годишно искуство. Општината треба да обезбеди дел од средствата за реализација на програмата.